„Еден ден ќе ме бараш ти“ е новата композиција на македонскиот изведувач на серенади Сефедин Бајрамов, која во среда пред битолчани официјално ќе биде промовирана. Заедно со песната промовиран ќе биде и видеозапис за истата, кој се снимаше во Грција и во Битола. Песната е нешто во што ќе се пронајде секој еден човек, вели Бајрамов. Тоа е композиција во која јас се претставувам во моето најдобро светло како интерпретатор. Се работи за една музичка номера од авторите Огнен Неделковски, автор на текст, автор на музиката е Маријан Лечек, додека аранжманот го напиша неговиот син. Толку номерата остави импресија кај мене и кај оние кои ја слушнаа на почетокот, ни даде повод да направиме еден видеоспот и така да заокружиме една навистина номера со едни повисоки стандарди од вообичаено. Промоцијата на песната и спотот за истата нема да биде класична промоција, туку присутните ќе имаат можност да уживаат во еден мини концерт, на кој покрај Сефедин ќе запеат и голем број на негови пријатели и соработници. Групата Љубојна знаеме колку е афирмирана во земјата и пошироко, прифатија да бидат дел од таа програма. Групата Гром, Билјана Дамјановска, Маргарита Христовска и Сузана Трунџиева. Така што осмислено е да се направи еден мини концерт во големата сала, секој ќе настапи со по две-три номери и на крајот од таа, да речеме, кратка концертна програма, ќе следува емитување на видеоспотот и новитет е, да речем, и визуелна еден ефект ќе направи, тоа што ќе се емитува на големото филмско платно, благодарение на соработката со Домот на културата во Битола, дојдовме до идеја да го направиме тоа со филмска техника, со ХД технологија, така што ќе биде импресивно да се види на големиот екран. Покрај аудио сигналот, да речем, аудио впечатокот ќе има една визуелна многу убава претстава на тој спот. По промоцијата во Битола, песната ќе биде промовирана и во Скопје. За наредната година Сефедин Бајрамов најави јубилеен концерт со кој ќе се одбележи 40 години од неговата прва снимка за Македонската радиотелевизија и за неговиот прв фестивалски настап.